Горила продукција заедно со менаџерите на кафулињата лоцирани на широк со какво Битола по шести пат ја организираат културно-забавната манифестација Бела ноќ. Главни музички звезди на широк со какво Бело Бела ноќ во Битола ќе бидат светски познатите Морена и Том Боксер. Пред нив атмосферата ќе ја загреваат диџеј Рикардо Хернандес, диџеј Сашо Спект и диџеј Андреј Јошев. Па ова година традиционално веќе прерасна во традиција настанот, ќе настапат легендарните Морена и Том Боксер. Како што знаете, првата година свој настап имаше Кирил Джајковски, втората година беше Девид Моралес, третата година беше Хернан Катанео, четвртата година беше Том Нови, петтата Джуниор Джек и ова година легендарните Морена и Том Боксер. Во просек секоја година широк са го посетуваат над 10.000 луѓе во просек секоја година до сега и никогаш не останал празен за време на овој настан. Се надеваме дека оваа година бројката ќе ги надмине, ќе бидат надминати тие бројки и ќе биде преполн широк со како. Во организацијата сме вклучени сите локали како што се Конект, Портал, Ин, Симбол, Пиано бар, Ефект, Арт, Папас, Милениум и Инстинкт. Младите од градот и регионот имаат само една обврска, а тоа е да носат бела облека, бидејќи дол широк со како сабота со почеток од 21 часот се ќе биде во бело. Културно-забавната манифестација «Широк со какво било» во Битола почна во 2011 година со настап на Кирил Джајковски, а минатите години ексклузивци за младите беа Дејвид Моралес, Хернан Катанео, Том Нови, Джуниор Джек, како и голем дел македонски диджеи и продуценти.